Со цел да ги едуцира младите, но и да им се даде можност да се тестираат во рамките на Европската недела на тестирање за ХИВ и хепатит, Хепар Центарот заедно со Центарот за здравје одржава предавање на студентите од Меѓународниот Славјански универзитет во Битола. Проблеми односно заболувања, а исто така тука имаат можност овие нови млади генерации за прв пат да се тестираат ако имаат желба, значи бесплатно анонимно тестирање се пружа, каде што можеме да дадеме одредени резултати дека преку овие тестирања превентивата да се зголеми и свесноста на самото население, посебно на младите генерации кои треба да бидат. Пар центар оваа година можам да кажам дека секојдневно одржува одредени активности пред се во делот на подигнување на свесноста и можноста за луѓето да се тестираат. Но морам да напоменам дека сепак многу малку имавме овој пат за генерална популација, бидејќи повеќе бевме насочени кон поризичните групи и се надеваме дека во наредниот период повеќе посветиме исто и на генералната популација, каде што тие ќе имаат поголема можност да дојдат и да се тестираат, односно да си го проверат својот статус. Што кажуваат статистиките за хепатитот во Битола? Ова заболување го има стандардно од морбидитетот кој што го испитуваме на нашето деление во заразните заболувања од година на година може да се забележи дека има некој пораст, меѓутоа не драстичен пораст и затоа овие предавања ги држиме особено на младите луѓе за да знаат како правилно и успешно да се заштитат. Исто така и бремените жени во текот на бременоста, кои што се инфицирани со овој вирус, можат да пренесат на новороденчето овај вирус. Инаку го има во телесните течности, како што реков, најмногу со најголем висок процент е во крвта и во серумот, а додека во помала количина може да се сретни во потта, во изметот, во мокрачата, во плунката исто така. Меѓутоа, со крвен начин на инфекција е најмногу најчеста. Денес завршува Европската недела на тестирање за ХИВ и хепатит, која започна на 22 ноември, во рамките на која се одржаа голем број активности за подигнување на свеста за последиците од овие заболувања.